Вторник, 24 октомври, кратки вести во 12 часот. Шпанскиот репортер и инфлуенсер Хуан со неговото куче Мигас ги посетуваат најубавите светски локации, а деновиве снимаше емисија и во Охрид. Многу сме возбудени поради видеата од истражувањето на автентичните македонски дестинации, вели Хуан. Со ова започна активната туристичка промоција на Република Македонија, која е во фокусот на новинари, промотори, блогери, телевизиски екипи од Јужна Кореја, Шпанија, Италија и Црна Гора. Во формат на патувачки дневник преку видеа ќе ги истражуваат убавините на Република Македонија и ќе споделуваат оригинални приказни и искуства од земјава. Започна да функционира најавениот нов сообраќаен режим со кој е дозволен моторен сообраќај и паркирање на улица Кеј Македонија на потегот од пресекот со улица Македонски просветители до пресек со Ванчо Николески. Нов пункт за наплата и рампа е поставен пред хотелот Палас. Сообраќајот ќе се одвива во една насока од кружната крстосница кон хотелот Палас. Ваков сообраќаен режим имаше и претходно, а пред почетокот на летната сезона беше воведена забрана за секаков вид моторен сообраќај на овој дел од улицата Кеј Македонија, пошто истиот беше наменет за движење на пешаци. 80-годишната Весела Веса Грујовска од охридското село Вапила полни 50 години работи на железничката станица во Сиднеј. Нејзината животна приказна ја слави издржливоста и триумфот на жените мигранти во Австралија. Таму е од 1970 година, преживеала благодарение пред се на нејзината физичка и емоционална сила, а нејзините три внуци се посебна радост во нејзиниот живот, пренесува SBS Macedonian. Вели: „Ќе престанам да работам, можеби кога ќе наполнам 100, но можеби нема и тогаш.“ Нејзин совет е да не престанеме да работиме, да продолжиме да се движиме и постојано да бидеме зафатени. Ако останете дома, негативните мисли ќе ви го наполнат умот и ќе ве доведат до депресија, порачува Веса. Времето денес сончево со умерена облачност, дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.